Временска прогноза на телевизија Телма. Подрачјето на Македонија во текот на следните ден-два си поинтензивно ќе потпаѓа под влијание на топла воздушна маса, така што не очекува уште повисока дневна температура. Утре во поголем дел од зимјава ќе имаме стабилно, мощно топло време, а можно е само во делови од зимјава да има мала до умерена облачност и услови за изолирана појава на краткотрена нестабилност. Максимумот речиси на секаде очекуваме да се движи околу 35 степени, Тетово 33, Куманово и Скопје 35. Веле сутре мощно топло, стабилно, сончево со дневна температура до 36 степени. Битола 34, Прилеп 32, во Охрид стабилно, сончево, ќе има овде умерена облачност, максимумот во овие делови од зимја во околу 30 степени. Во Гевгелија утре прогнозиран максимум до 39 степени. Дојран 36, мощно топло и во Димир Капија, овде очекуваме дневна температура до 38 степени. Берово и овде топло 32, Виница и Штип 36, Крива Паланка максимум до 31 степен. Слична временска состојба ќе имаме и во среда и четврток, претежно стабилно, сончево, ќе има умерена облачност, мощно топло и во текот на овие два дена, во среда максимумот во интервал од 31 до 40 степени, во четврток само благо намалување, но и покрај тоа ќе се задржи топло до 38. И веќе во петок очекуваме да има мала промена на временската состојба со дополнително опаѓање кај дневната температура, но и со локална појава на нестабилност. Максимумот во петок во интервал од 27 до 35 степени. Останете со програмата на Телма и пријатно!